Хади идеята за овој фестивал, кој што го нарекуваме РАМ-МК, пред се од потребата кој што мислиме дека постои меѓу младите, за да се промовира малку по-различен начин на живот, па и малку по-различен тип на музика, кој што сликува еден нормален стил на живење, кој што во светот е многу по-застанен, отколку во нашето обштество. This is Will from Chasing Status. I'm Emotion at Run. I'm sorry, but I need to run to the club. Самата цел на овој фестивал е да се промовира еден ваков тип на музика, па и стил на живење меѓу младите. Први април во Чезар клуб. Висок напорот штип. Active Rasta Selectors Скопје. Кеноби Вел Скопје. Плюс изложба.